Беа коалициони партнери на СДСМ, па се одделија од нив за да земат дел од гласовите на ВМРО-ДПМНЕ. Никола Груевски не е изненаден од коалицирање на помалите партии со СДСМ за влез во владата, со оглед на тоа дека веќе подолго време соработуваат заедно. Овде спаѓаат партиите на Љупчо Георгиевски, Љубе Бошковски, Стојанче Ангелов, Јове Кекеновски, Павле Трајанов. Играат различни улоги. Во некои периоди улогата беше да им бидат коалициони партнери, на последните избори пак улогата им беше да бидат посебни субјекти кои што ќе излезат на политичката изборна сцена. И нивната улога на последните избори беше колку што е да се прикажат како независни, да се прикажат како десница, да се прикажат како партии кои што не се поврзани со СДСМ, за да зема што повеќе гласови од ВМРО-ДПМНЕ, односно да му помогнат на СДСМ да има повеќе пратеници. Груевски напомена дека првичните планови на партиите на Љупчо Георгиевски и Љубе Бошковски беа да одат засебно на изборите, за да се прикажат како независни, иако имаа добра соработка со СДСМ. Беше да се прикаже пред гласачите, пред граѓаните, дека ете тие се независни, не се заедно со СДСМ и слично, и да убедат дел од десничарското гласачко тело да на некој начин им ги даде гласовите на нив, верувајќи дека тие се десна опција, дека не се поврзани со СДСМ и дека ќе делуваат самостојно. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ смета дека гласачите сфатија која е целта на овие партии, но очекува тие да станат дел од владеачката гарнитура, да добијат некои директорски места или други привилегии кои што ги нуди парламентарното мнозинство.